Dobar den i dobrodojdovte v najnovoto izdanje na otvorenoto studio 1 sreda. Денеска, како и секогаш се дружите со мене, со мојот колега Владко Чаловски, кој во продолжение ќе не информира. Што е оно што ќе обведаме? Секако, да. Како што знаете, ова студио започнува од 14 часот. Маратонски некада тераме до 23 часот. Во овој прв дел сме јас и колешката Јана Јосифовска, а вечерва во студиото ќе ве дружат колегите Борјан Јовановски и Ацо Кабранов. Но да почнеме со ред. Оно што во 14 часот ќе го гледаме се оние извадоци од вчерашните гостувања, дали во студиото, дали во централниот дневник на 1ТВ. И во студиото со нас при крајот на овој блок ќе влезе колегата Славчо Поповски, бидејќи како што нам ни најави, рече дека има многу што да се разговара во однос на времето. Потоа ќе следат секако вестите со колешката Елена Джугуманова. А јас и Јана се враќаме околу 15 и 20 часот. Наши гости се спортскиот новинар Маријан Стошевски, како и боксерот, освојувач на сребрен медал од Олимпијските игри во 1984 година во Лос Анджелес, Реджеп Реджеповски. Ке зборуваме за историјата на кумановскиот бокс или клубот од кој што излегоа многу шампиони. Секако во текот на денот ќе ги проследите информативните изданија вестите неколку пати. Се до централниот дневник и оние последни вести во 22:35 часот. Јас и Јана ќе се вратиме во студиото околу 17 часот, а наш гостин ќе биде господин Дарко Алексов од Греганската асоциација Мост. Ќе зборуваме за председателските избори кои што се наближуваат. По оној забавен дел со Вучик, со Ексклузив и со Сергеј, во студиото, како што напоменав, ќе ве дружат колегите Борјан Јовановски и Ацо Кабранов. Гостин во 19:20 часот во студиото ќе биде министерот за култура Адеми, а гостин во централниот дневник ќе биде професор Александар Иванов. Во печат на неделата со Сашо Ордановски од 21 часот вечерва гостинка е специјалната обвинителка Катица Јанева, која што ќе одговара на сите актуелни прашања поврзани со СЈО. Бидете со 1ТВ и во 22 часот колегите Јовановски и Кабранов ке зборуваат со гостите Слободан Велевски и Марија Мано Велевска за просторот во Скопје, односно ослободување на просторот. Темата е дали овој простор може да се ослободи од Скопје 2014, притоа без уривање, ако се знае дека за овој проект се уште има многу прашина, но добро е што архитектурата е се разговара на едно повисоко ниво. Така ќе се движи некако овој ден, а ние ќе почнеме со ред од извадоците, Јана. Така, оно што ние знаеме да го наречеме хајлајтс, односно некои најважни поенти од вчерашните разговори. Ке започнеме со гостувањето во синокешното отворено студио 1 кај колегата Александар Чумовски, насловенечкиот амбасадор и долгогодишен дипломат Милан Јазбец. Имено, раскажа Јазбец за сите оние искуства на Словенија во однос на пристапувањето во НАТО и Европската унија, какви ќе бидат помош што, односно, еве советите од словенците во однос на нашите предизвици за пристапување кон ЕУ и НАТО и секако оно што е многу главен фокус и важно прашање, функционирање на правна држава и борба против корупција. Гледаме еден ваков дел во продолжение. Македонија е дејанско членица Звезе НАТО. Ваши представники од првега дне потистен кој е Словенија ратифицирала пристопни протокол, инко со кој било правно формално се покрито, е била ваша обрамна министрица, мислам да е била среда 13. февруарија, првично заседање НАТО обрамних министров. И тоа е де факто членство. Сведа, ми си смо шли скози тоа процедура, и доклер не се ратификација заклучена, до такрат сведа држава ки е членица во тен смислу кој ќе се дај ваша држава, Република Северна Македонија, не море гласовати на сејах, ампак, везте, то гласовање е и так посебна ствар во Звези НАТО со практично се одлучите спрете консензуално, согласно, така да тистега правега гласовања скорени. Тоа е една ствар. Друга ствар, Македонија е
Republika Severna Makedonija je članica Zveze NATO. De facto to drži in s tem. Po eni strani, kot ste rekli, je zaokrožen nek dolgi zgodovinski proces, s katerim si je država zagotovila varnost, stabilnost, urejene odnose s sosedami in neko geostrateško pozicijo, ki je zdaj definitivna. Seveda, po drugi strani, kar je pa še toliko pomembnejše, vaša država je zdaj s tem vstopila v nek integracijski prostor, recimo temu v evroatlantski integracijski proces, kje so se pa vrata odprla. To pomeni, da je treba se članstvom v zvezi NATO si utrditi ta položaj, hkrati pa se pripraviti na članstvo kot tako. Članstvo je veliko teže kot pa postopek članevanja. To je pri vsaki stvari, pri vsaki temi. In hkrati je to utrjevanje, fiksiranje položaja članice in pa delovanja v zvezi NATO odlična priprava za pogajalski proces za članstvo v Evropski uniji in za članstvo v Evropski uniji. Ta proces je izjemno zahteven in veliko bolj naporen. To se praktično dva procesa vojedno. Tako je. Biliki baranjata na političkite kriterijume na NATO se vo suština reformite na Evropska unija. Tako, v principu da, ja. Slovenačko to iskustvo, koliko godišna, koliko imaše godišna razlika među NATO i EU? Pa vidite, I da li percepcijata na političkite kriterijume na Slovenija za NATO bea start, dobro, povoljna pozicija startna za Evropska unija? Slovenski primer je tu do neke mere specifičen. V obeh primerih, za članstvo v Evropski uniji in za članstvo v zvezi NATO, smo mi potrebovali 10 let trdega pogajalskega dela. Seveda, moram povedati pa naslednje, ne? Mi smo precej računali, jaz bi rekel, da je bila slovenska politična elita prepričana, da bomo mi postali članica Zveze NATO leta 1997 skupaj se Poljsko, Češko in Madžarsko. To se ni zgodilo, to je bil velik šok za politično elito, neke vrste streznitev. Kako što iz Makedonije beše šok od Jadranska do Trojka, vlego Albanija se razbira, ja, Hrvatska. I Hrvatska, ja, a nije ostanav mi, iako behme predvodnici. To je zelo dobra primerjava in seveda, mi smo po tistem šoku potrebovali 3 leta, da smo se pobrali, predvsem politična elita, s tem pa tudi javno. Potem od leta 2000 naprej sta oba procesa, no, proces pogajalski z EU je ves čas tekel intenzivno z NATO, smo potem imeli nek šok in potem ne 2 leti, da smo to prebavili in potem od leta 2000 do 2004 se je to finaliziralo. Ampak torej pri nas sta oba procesa tekla paralelno, oba sta bila izjemno zahtevna, naporna. EU bolj kot NATO seveda, ker je to širši, kompleksen proces, članstvo v Evropski uniji pomeni celovito transformacijo družbe kot take. Ne samo države, državne institucije, javnosti, nevladnih organizacij, gospodarstva in to je velik zahteven proces. Hkrati ima ta proces več kot 30 poglavi, za vsako poglavje rabiš veliko ekipo. Če ocenil takole čez palec, pogajalski proces za članstvo v Evropski uniji zahteva približno 500 ekspertov, ki morajo znati odlično angleško, odlično francosko, poznati morajo svojo domačo zakonodajo, zakonodajo Evropske unije in potem to implementirati. In seveda... Se vrakjame nazad v živo od studijoto i po ona informacija za nekakva bakterija MRSA, koja što... Искрено да бидам прв пат слушно, дека постои бактерија. За се има прв пат, но слушно ме за таква, да. Гостинка во Централниот дневник кај Чумовски вчера беше директорката на Државниот санитарен и здравствен инспекторат, госпоѓа Иринка Сотирова-Бухова, која што зборуваше за тоа дали има било каква опасност за ширење на оваа бактерија и што всушност оваа бактерија прави. Се појавила кај децата во градинките, но да не шпекулирам јас, конкретно слушаме од директорката на Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Државниот здравствен и санитарен инспекторат заедно со екипите од Центарот за јавно здравје, по добиените информации за позитивни брисеви од
како предходно што кажавме, бактеријата МРСА во бриз од нос кај дечињата во градинката веднаш излегоа на терен и по решение издадоа мерки по кои се постапи веднаш. Децата се изолирани и понатаму се ставени на терапија кај матичните или соодветните специјалисти. Воколку ме прашувате за бактеријата МРСА, да, тоа е бактерија од групата на Staphylococcus aureus, која конкретно МРСА е метицилин резистентна, што значи е резистентна на одредени видови антибиотици. Меѓутоа, што е многу важно, можам одговорно да кажам и да напоменам дека и за оваа бактерија постојат антибиотици кои делуваат, што всушност се докажа и по антибиограмите кај дечињата кај кои е најдена оваа бактерија. Бухова, од јуни 2018 година до сега не е добиен позитивен резултат на МРСА од хемокултура на новороденче. Тоа значи дека и тогаш имало и дека не се преземени сите препорачани мерки од вас? Од јуни 2018. Не можам да ги потврдам овие информации дека постојат во моментот позитивни брисеви од новороденче од каде? Од папок или? Тоа се детали кои морам да кажам дека вака, ако се битни треба да ги исчепкаме. Тоа што сакам да напоменам е дека оваа информација кружи по порталите. Денеска добивме конкретно прашање од ваши колеги дека група мајки апелираат, односно се организираат наводно за дечиња родени во едно од родилиштата пред 3 до 3,5 месеци и дека кај одреден број дечиња е добиен резултат МРСА. Меѓутоа, нити од каде, нити дали информацијата е потврдена и точна, до овој момент не можам да ви кажам. Се обративме во Центарот за јавно здравје, кај доктор Билјана Даниловска, која е апсолутно одговорна и ја контролира секоја појава на било каква бактерија која ќе биде изолирана и за која ќе бидат известени. Значи, ние од утре ќе ги контролираме сите брисеви кои кои дошле во Центарот за јавно здравје во периодот кој е напоменат, односно кој кружи по порталите. До овој момент одговорно ви тврдам дека ваква информација за поголем број новороденчиња кај кои од некаде е изолирана МРСА, нити во Центарот за јавно здравје, нити пак кај нас имаме доставено податок. Бухова, малку само за миг од оваа сфера ваша, мислам дека сте составен дел на тимот на министерот Филипче и околу морбилите. Сега прочитав една интересна вест од Италија. Италијанците се решија комплетно да вакцинираат, како ние велиме, се живо и диво од морбили. Иако за волја на вистина, вклучувајќи се и себе, на оден начин Филипче го критикувавме на почетокот за дигањето на тензиите после само два случаи. Се покажува дека резистентноста и опасноста од морбили се шири со некаква прогресија. Ставена ли е некаква рампа? Постои ли реална опасност дека и тоа е можност да се прошири или се држи под контрола? И на крајот кажа, зошто ние не ги вакцинираме сите деца? Како член на Комисијата за заразни болести, можам многу одговорно да ви кажам дека во ниту еден момент не беше претерано, нити избрзано со прогласување на епидемија од морбили. Значи, морбилите е високо контагиозна болест, што покажува и ситуацијата на терен. Се актуализира и пробуваме на секој можен начин да потенцираме дека вакцинацијата е единствена превенција која може да биде заштита од оваа болест. Да, а во вчерашната авторска емисија на колешката Гордана Дувњак, Правда и неправда, имаше главна тема колку е тежок патот до правдата. Гости беа Лидија Лазова, која што била осудена во предметот Калдрма, и Джелал Шаипи, тужител во граѓански спор со сосед. Но зошто беа важни нивните сведоштва? Еве, пренесоа фактички некои ставови, односно борбата на граѓаните во однос на сите оние судски спорови, сите проблеми со кои што се соочуваат за да ја истераат, народски кажано, правдата докрај. Но, за да не должам јас многу, ќе погледнеме и слушнеме делот нивните изјави сведочења.
Случајот Калдрма започна на 1. декември 2011 година. Тогаш не беше апсењето. Вкупно 86 луѓе, колеги. Сите бевме приведени и сите бевме ставени во притвор. Притворот во Битола беше нешто не може да се опише. Услови никакви, многу ладно, темно. Тоа беше една од најстудените зими. Да, најстудените зими. Минус 27 беше температурата, ние немавме грејење. Ја бев сама жена таму во притворот со другите беа сите мажи и бев сместена во самица. Во самица темна, мала, 2 на 2 дали имаше самицава, а висока, светло не идеше доле до, например, до креветот да може да читаш или нешто. Беше многу ладно. Храната беше многу слаба. Каков беше третманот на затворската управа кон затворениците? Третманот... Не знам како да кажам, од толку вработени таму, мислам дека во една смена некако пореално ги гледаа работите, се однесуваа, да речам, по-човечки. Оти беше многу ладно, јас им барав топла вода. Така и се топлев и така мислам дека преживеав со тие шишиња од топла вода. Јас сум од Тетово, живеам во центар, така да речам, во Тетово, улица Кузма Јосифовски Питу. Тоа е негде во центар на градот, каде што имам направено семејна куќа 1982 година, така да и пред мојата семејна куќа има тротоар. Мојата куќа она е позади белата. По позадината, да. Ова е изграден објект на самиот тротоар и на половина од мојата изградена куќа 1982 година. Ова е интересна фотографија. Видите сега, тоа е изградено и оставено е за да поминам да влезем во мојот влез, во овој влез со некаде 80 сантиметри. Кај што не можам да влезам или нешто да пренесам. Еве, да кажеме, ако сакате да се подновите со нов мебел. Ова е една столица, не можам да пренесам. А што е и редно, и ако умрам, ба не можат како и да ме изнесат од таму, ја не знам како ќе ме изнесат. Јас мислам дека највеќе влијаат во сите одлуки политичарите. И во судските, и во другите, во сите, и во вработување, и во секој сектор, да наречам што закаде, политичарите и политиката влијае. Кај нас барем така јас гледам. И со нас во студиото, како што најавивме, нашиот колега Славчо Пуповски, кој што ќе не информира за следните денови, како ќе бидат временските прилики или може би неприлики. Славчо, така да се изразам, смрзнавме деновиве. Дали следниот период не очекува некоја затоплување, бидејќи за волја на вистината се навикнавме па на оно убаво време од минатата недела? Најпрвин добар ден и поздрав до гледачите. Значи, вчера имав не една нагла промена, краткотрајна промена, под влијание на циклонска активност, која што се случи и донесе врнежи, и то дошт на ниските и снег на повисоките места и на планините, каде дојде и до формирање на нова снежна покривка од околу 20 сантиметри. А снег паѓаше исто така и низ градовите, и тоа Битола, Прилеп, Гостивар, Тетово и во останатите градови од северната и западната половина од држава. Па така, веќе од денеска очекуваме повторно значителен пораст на температурите и стабилно и суво време, а исклучок ќе биде утрешниот ден кога очекуваме повторно една преодна дестабилизација на времето, краткотрајна дестабилизација. Тоа значи повторно врнежи на врнежи од дошт на ниските и снег на повисоките места и на планините, но
сите овие врнежи ќе бидат со слаб до умерен интензитет. Значи нешто посебно не очекуваме. Додека веќе од петок очекуваме претежно стабилно, значи следува период на стабилно суво и повторно значително потопло време. Значи за време на викендот веќе ќе имаме убаво време. Особено топло ќе биде за време на викендот, кога максималните дневни температури ќе се искачуваат во интервалот од 15 до 22 степени. Стабилно суво и сончево време. Значи ова е само периодично, викендот, добро. Не, никој информација може би за следната недела или се уште рано да се прогнозира? Па, според сегашните анализи, во текот на следната недела очекуваме да имаме уште потопло време, што значи температурите во најтоплите региони има услови да се искачат некаде и до околу 25 степени. Да, што значи очекуваме релативно високи температури. Кога во Македонија нема пролет веќе или... Есен, одима во лето, знаеш што никогаш не сум те прашал. Ајде кога има вакви циклони со врнежи од дошт и од снег, тие имаат имиња. А вака кога има краткорочни топли периоди, нели може име да им се даде имиња? Не, тие се, значи, на овие циклони кои ние им даваме имиња, кои ти условуваат врнежи, значи позначителни врнежи, како што беа предходниот период. Последниот Викторија беше. Викторија, но имаше на пред овој циклон што направи доста штети до Јадранското приморје во Хрватска, значи тие доаѓа така ги крстиме. Значи, фактички има имиња само за временските неприлики, незгоди, да. А за временските прилики, барем за сеја, не. Ке си го викаме лето. Така. Да, Славчо, предпоставувам дека генералните информации ги соопштите. Да, и уште да кажеме дека за време на престојниот викенд, граѓаните може слободно да си планираат излет во природа и да уживаат во прекрасното време. Така, еве, со убави информации го заокружуваме овој разговор. А Чалски пред разговорот со Славчо ми прочита една интересна информација, па како заокружување на овој блок од отвореното студио. Еден нека... Да, именно ова е информација од утро, од 8 часот утро. Меѓутоа јас сега ја добив, чисто ми ја пратија. Овој фудбалскиот клуб Рома, светски познатиот клуб Рома, на својот Твитер пишува Твитер тим на денот. За нив денес Твитер тим на денот е ГФК Осогово, фудбалски клуб од Македонија од трета лига, кој што постои од 1924 година и е базиран во Кочани. Рома вели, ова е еден од најактивните клубови на Твитер во Македонија, а ГФК Осогово планирале да играат во прва лига кога ќе наполнат 100 години. Ете една интересна информација, Рома за Осогово. Да, ете и тоа го слушнав, и тоа се случи, што значи дека влијанието на социјалните мрежи, така е. Да, да затварам. Вака насмејано, Јана, да го затвориме ова студио. И да, јас и Јана овде се одјавуваме, се враќаме околу 15 и 20 часот. Исто така ќе продолжиме со една спортска тема, а ви останете со еден ТВ, следува информативното издание со колешката Елена Джугуманова. Во денешното шоу ќе гледате. Уште